Повеќе од неколку месеци заедно со Auto Македонија работевме на еден проект кој што го роди ова лепотанче позади мене, а денес сме тука во Вила Ина да снимиме фантастични видеа за готвење и многу да се забавуваме. Останете со нас. Што правиме денес? Вегетарански сендвич. Значи, мора ги спочитуваме вегетарианците. И за таа намена е новиот продукт од Житолук, Диалеп. Фантастичен продукт, кој што не пречи дури и на оние кои што имаат проблем со шеќер. Што правиме сега? За почеток, авокадо, едно цело, големо. Вакво. Клоп. Джамп. Го вадите нерамномерно, пошто небитно е, секако ќе го гмечам. Ќе правам некој тип на гвакамоле, не класичен. Различен од се до сега. Го гмечкате со вилишка. Зелен лимон. Сок од пола зелен лимон, да не оксидира авокадото. Лук. Лукот тенко, најтенко што можете. Внатре во авокадото. Кромитче, малце, третина мала главица. Знаеш? Многу малце ми треба, само како значи. Кромичето внатре. Макдоналдс. Макдоналдс, ако е цела китка, ја ќе искористам третина кит. Трак, кршиш коските и го сецкаш најситно што можеш. На блендер. И натре. Црвена пиперка. Финиш. И тоа оди кај авокадото. Домат. Паков мал, овој ти околу 120-150 грама, не поише. Значи, околу пола домат. Во гвакамоле често се става само сувиот дел на доматот, односно без семето, меѓутоа јас овој пат ќе го потребам. Домата внатре. Хабањеро. Видија. Хабањеро ти е пиперка за респект. Доста лута, полута од чили. И ќе искористам, да речеме, третина. Тонко. И пиперчето оди внатре. Тука додаваш малку маслиново, малку бибер, сол. Просто фате на убав и мешаш. Диалеп, така? Лепче кој што е погодно за диабетичар. Диетален леп. Браво, браво! Што правиме сега? Моцарела! Едно топче вакво, тоа е околу 125 грама. Го сечете како сакате. Ја ќе висечам на овакви ливчиња. Моцарелата иде директно на скарата.
она почнува да се пржи и ќе стане многу тегаво. Тогаш ја формираш. Така, лепчево, го ставаш од озгора, хоп, ја собираш, хоп, превртуваш и добиваш намаз. Ова што го направивме да го речеме, нека биде гвакамоле, ставаш. Ево, тоа е тоа. Вегетарански сендвич. Што очекуваш пришто тоа? Идеме пробаме. Ај. И да го пробаме овој прекрасен вегетарански сендвич. Тешко како е везуло. Мафијашко. Ај име, што сум направил тука? Здраво живо. Оу. Оооо, јес! Направете го вегетаријански сендвич, ако сте вегетарианци. Ако не сте вегетарианци, направете го за да го пробате. Се гледам многу брзо. Чао!